Добро утро интернет, што би рекла Норали од Ичи Буц. Денеска сме на тест возење на CF Moto. Кога чув и видов интернет дека има најава за тест ден за возење, да се пробаат новите CF мотори, онака си кажам, конечно, одлично, во Македонија се случува вакво нешто. И нормално, па ги контактиравме увозникот CF Македонија, да видиме што ќе се случува, како ќе се случува и нормално да видиме што тоа денеска ќе се може да се вози. Јас бев изненаден и верувам дека и сите кои што се јавија и кои што тргнаа да резервираат денеска термин се изненадија, затоа што премиерно во Европа еден од ретките модели на 800 CF Moto 800 MT или MT 800 како и да се вика, денеска го имавме на располагање да го пробаме. Тоа е мотор на кој што седам сега и имавме шанси малце низ град, малце на отворено да го возиме. Ќе ги чуете, да речеме, некои првични размислувања, идеи и реакции на луѓето кои што го возеа денеска мотор, односно јас ќе ви ги пренесам тие реакции и нормално некое наше искуство, пошто тројца од нас кои што сме дел од овој канал го возевме моторот. Останете со нас и да видиме што тоа ни нуди овој надоаѓачки кинес. Развојот на нови технологии за голем број индустрии одамна се префрли во Кина. Со тек на време тие не само што беа главна дестинација за сите светски индустрии кои бараа производство, туку вложуваа многу и во самиот развој. Иако можеби не рамо до рамо, со некои други индустрии, сепак тој тренд не ја заобиколи ни мотоиндустријата. Големите светски брендови за мотори одамна соработуваат со кинеските компании за производство пред се, но и за пласман на своите, но и заеднички развиени модели. Дополнителен фактор е што кинескиот пазар сам по себе е еден од најголемите пазари за продажба на мотори, заедно со индискиот секако. Веќе некое време гледаме од Кина како ни доаѓаат иновации кај малите електрични мотори, но известно време се чека на вистинска конкуренција на она што го нудат европските, американските и јапонските брендови. Пред се во премиум сегментите со нормалните мотори, не електрични, значи оние на бензин. Поминаа 10 години од првата стратегиска соработка помеѓу КТМ и CF Moto, како нивен увозник во Кина, и 4 години после нивниот прв заеднички проект за производство. Но 4 години или вкупно 10, зависи како гледаме, го чекаме вистинскиот модел кој што ќе биде кинес, ама не кинес. И го чекавме, односно 800 MT. Веќе неколку години од кога се представи првиот концепт, пазарот беше возбуден и се нетрпение очекуваше да види што ќе исфрли овој, би рекле, единствен или еден од ретките сериозни кинези во овој момент на глобалниот пазар. За волја на вистината и наше особено задоволство имавме чест да го тестираме 800 MT, благодарение на CF Moto Македонија, конечно во Македонија. И да бидем искрени, ова беше еден од трите модели кои што во моментов се достапни во Европа и на вистина се почувствувавме ексклузивно. Веднаш да кажам дека искуството во ова видео, личните искуства, ќе бидат на трите различни луѓе, тројцата различни возачи кои стојат за овој канал. Секој од нас имаше различно искуство и видување и ќе се обидам на крај да ги пренесам сите посебно, затоа што на вистина се разликува. Субјективните искуства ќе ги оставиме за крај, да видиме претходно малце повеќе детали за самиот мотор. На прв поглед привлечен, со складни линии и сосема нов уникатен агресивен изглед, кој не е копија на било кој друг мотор од познатите брендови, што е чест чест случај кај многу други кинески производители. Во очи паѓа елегантно поставениот LED фар со модерна линија која ги прати контурите на агресивниот изглед на моторот. Агрегатот е она што е познато. 799 кубни сантиметри, четворотактен, ДОХЦ, паралел твин со 4 вентили по цилиндар, со течно ладење и моќност од 95 конски сили или 70 kW на 9000 вртежи во минута. И вртежен момент од 77 Нм на 7500 вртежи. Ова всушност е LC8, моторот кој што е преземен од KTM 790 Duke и 790 Adventure. И нормално тюниран од страна на CF Moto, за да може да ги задоволи потребите на најзахтевните корисници. Моќен дефинитивно и послушен на мали брзини и изненадувачки темпераментен на повисоки вртежи, кога и комплетно се менува звукот на целата машина, што не изненади и пријатно не воодушеви во ист момент. И тоа, да речеме, еден од моментите кај што сите сме унифицирано заеднички со исти став. Моторот е
страшно моќен, брутален, меѓутоа на кратко би рекле КТМ. Рамото е изградено од цилиндрични челични цевки и наликува на дизајнот на оној на КТМ. Има алуминиумски swing arm и вграден креш бар заштита на моторот, што навистина добро се вклопува во самиот дизајн. Рачките на моторот се високо подигнати, што го става возачот во комотна исправена позиција и овозможува лесно возење стоечки и покрај големиот 19 литарски резервар за гориво. Седиштето е удобно, поставено на висина од 825 мм со посебно седиште за совозачите. Иако би требало да се проба на подолги тури, не можеме да тврдиме дека го знае колку многу удобно сега за сега. Моторот беше опремен со два странични куфери и еден заден куфер и имаше тежина околу 225 кг, што при возење не представуваше никаков проблем. Суспензијата е KYB, за разлика од WP на КТМ, но врши солидна работа и има доста место за подесување за возење на пат, со или без придружник или офрод. Меѓутоа, сите подесувања се мануелни. Пневматиците на моторот беа Tubeless Maxi со димензии 19 инчи напред и 17 инчи позади и беа поставени на алуминиумски лиени фелни. Моделот кој што ние го возевме всушност беше спорт моделот со дел од опремата, не комплетна опрема. Малку се изненадивме, да бидеме искрени, кога видовме Maxi с гумите на моторите, затоа што другите модели кои што беа достапни во CF Moto носеа модели, односно возеа модели на некои од познатите европски производители на гуми. Но при возењето не осетивме никаков недостаток или несоодветност на гумите. Кочниците се на J-Huan, за разлика од Brembo на KTM моделите, и има два големи диска напред и еден позади, со Bosch Cornering ABS и Traction Control. И за краткото време на тестирање, одлично се покажа и влева доволно сигурност. Рачката за газ е Ride-by-Wire и е врзана со Bosch пумпа за гориво, преку која се подесуваат двата мода, Sport и Rain, достапни во овој и Touring моделот. Менујачот е 6 брзински и работи безпрекорно и лесно, што нас малку не изненади. Во поскапата варијанта, поопремената варијанта, доаѓа и со Quick Shifter. Светлата составени од позиција средно долго и магленки, како и додатната сигнализација, се комплетно LED, што остава простор за други гаджети кои имаат потреба од надополнување да се закачат или преку дуплиот USB приклучок или преку класичниот 12 волтен приклучок. Малце беше чудно вклучувањето и исклучувањето на жмигавците, кои немаа класично чувство на кое сме навикнати, односно немаа тактилен фидбек назад кога ги исклучуваш, ама има и self-canceling, односно сами се исклучува, иако мора да признаеме, тоа не функционираше најидеално, односно времето за исклучување траеше понекогаш и предолго. 7-инчниот TFT екран е лесно читлив со сите потребни информации и може да се приклучи преку Bluetooth со телефон. Малце интерфејсот не беше интуитивен и ни требаше некој време за да сватиме како функционира. Но со подолго користење сигурно може човек да се навикне. Во спецификацијата пишува дека има и навигација, за жал во краткото време не успеавме да го провериме тоа. Круз контролот работи супер и е стандардно вграден на моторот. Тука го завршувам официјалниот дел на техничка спецификација. Ако ви интересира нешто повеќе за овој спорт модел или туринг моделот, може да најдете на интернет и на нивните веб сајтови во многу повеќе детали. Некако ми доаѓа да го споделам прво најнегативното искуство, да го споделам искуството на Бужо, еден од луѓето кои што стојат за овој канал, кој што реално имаше најмалку шанси да го вози моторот и мислам дека беше исклучена контролата на тракција додека тој го возеше и заради тоа неговото искуство беше прилично негативно. Меѓутоа ред си е ред, овој канал за кој што стоиме тројца и морам да го пренесам тоа затоа што тоа е вистината. Беше изненаден, односно не баш многу воодушевен, да кажеме разочаран од моторот во секој поглед, освен од моќноста на самиот агрегат. Што се однесува до нас другите двајца, кај нас моторот остави многу попозитивно искуство. Јас сум во некоја мера резервиран, во смисла на тоа дека моторот стварно е повеќе од тоа што очекував. Има некои детали кои што ме нервираа, например жмигавците, исклучувањето на жмигавците и некои други ситници, управување со менито ми требаше навистина многу време додека го сконтам. Меѓутоа покрај тоа, мислам дека е прилично сериозен мотор кој што може сериозно многу, особено ако ја исполни онаа богата листа на опрема која што би требало да биде како стандардна, може да биде и текако опција за размислување.
Човекот кој што најмногу го возеше овој мотор, најдолго време го возеше овој мотор, дури и нели најмногу го снимавме него, вели дека и покрај тоа што е нели малце понизок, не му сметало тоа да 177 см, не му сметаше тоа да всушност го управува моторот без никаков проблем, нели чим ќе тргне, тоа не е никаков проблем, тежината исчезнува, визирот е сосема доволно висок и му фрла воздух над кацигата, иако да речеме јас го возев и не можам да кажам дека е добар или лош, затоа што не го возев на отворен пат со поголеми брзини, но мислам дека ќе заврши. Ако ништо друго, со едно мало лептерче тука се решава секој проблем. И визирот е исто така подесив по висина, мислам дека беше на највисоката позиција наместен кога ние го возевме. Третиот човек што го возеше најмногу приметил дека и малце повеќе го грее на бутините моторот, меѓутоа наведува дека не беше во некои специјални панталони за мотор, подебели, така да веројатно тоа ќе биде нешто што ќе се елиминира со соодветна опрема. Го возевме малку низ град и не можеме да донесеме некоја страшно голема критика на таа тема. Квалитетот на изработката, барем на оние споеви, делови, пластики и слично, можевме да посведочиме кога се загледавме одблиску дека е стварно сериозно направено, му се посветиле сериозно и дека е дури изгледа, не може да кажеме ништо повеќе за издржливост, затоа што прекратко го видовме на ниво на европските и јапонските брендови, со други зборови воопшто не потсетува на кинески мотор. Сега, ако се обидеме некако да сумираме, мора да кажеме дека можеби моторот нема WP суспензија, како што има да речеме KTM, можеби нема Brembo кочници и можеби Bosch електрониката не е од најновата генерација, туку е онаа што Bosch ја произведува во нивната фабрика во Кина и можеби не може да кажеме дека овој мотор е најдобриот мотор што сме го возели или што некој од нас го возел, меѓутоа мора дефинитивно да кажеме дека од целиот пакет бевме сигурно задоволни. Односно дека тој мотор не воопшто оддаваше чувство дека возите кинески мотор кој што е делумно импровизација, делумно штедење на пари, делумно нели неискуство и така натаму. За тие што немале можност да го пробаат моторот во таа сабота кога ние го возевме, се надеваме дека наскоро ќе има прилика дека CF Moto ќе го донесат на подолго време овој или некој друг модел и ќе може да го пробаме. Меѓутоа, навистина може да констатираме дека CF Moto е првиот бренд од Кина кој што сериозно се посветил да изработи мотор кој што ќе им парира на европските и јапонските конкуренти. Се на се, иако нашите да речеме искуства беа прилично различни, во смисол на имавме и крајно негативно и крајно позитивно и јас некаде на средина, можеме комотно да констатираме дека понудата на пазарот ќе биде значително да речеме променета или збогатена во моментот кога на пролет ќе се појави 800 МТ во Македонија, а верувам и ширум Европа. И се надеваме дека овој тип на тестови, овој тип на можности кои што да речеме ни ги понуди сега CF Moto ќе станат традиција и навика и за другите импортери. До следното видео, знаете тоа, лайк, шер, subscribe и се гледаме и слушаме. Возете безбедно. Поздрав!